клучната причина, на страна сите овие работи, кои што беа доволно добра мотивација за да јас одлучам да го купам овој мотор, заедно со цената, заедно со, целиот пакет што доаѓа, всушност беше нешто сосема друго. После многу долго време и видеа само посветени на MotoGP трките, кои што гледаме дека многу не ги обожавате. Ама се тоа е тоа. Толку фанови има, толку публика, нас не е супер, уживаме да ги правиме, нема да престанеме. Се враќам назад со видео кое што зборува нешто друго, односно зборува возење мотор. Да, направив една мала промена, односно апгрейд, односно надополнување на она што го возам. Направив малце друга стратешка одлука и ќе пробам во следниот период, во следните неколку години да остварам една цел. Меѓу другото, друг канал на англиски, меѓутоа за тоа во некоја следните прилики, а за оваа прилика возење офроуд. Од секогаш, ако ја гледам историјата на своите YouTube прегледи и прегледувани видеа, особено на почетокот кога се навлеков на возење мотори пред 4-5 години, можам да посведочам дека цело време гледав адвенчер мотори, цело време гледав големи адвенчер мотори кои што возеа луѓе офроуд, има разни експедиции, екскурзии, авантури, доживувања некаде далеко низ светот. Тука се Ичи Буц, тука се еден куп други луѓе кои што се звезди во адвенчер светот, односно во авантуристичкиот свет на моторите. И некако мојата историја на YouTube цело време беше посветена на T7, односно Tenere 700 или Tenere 7. Излезе втора, трета верзија од моделот, го освои пазарот и некако мојот YouTube канал, мојот профил, моите претплати долго време беа обседнати со тие видеа. И покрај тоа што не го купив тој мотор кога требаше да се купи мотор, излезе друга една опција која што тогаш ми беше попримамлива и посоодветна на она што го правев, а возев асфалт. Купив мултистрада, тоа го знаете од претходните видеа, кој знае не, кој знае, кој не. Ќе ми види од претходните видеа. И мултистрадата и покрај тоа што во теорија да може да оди офроуд, мене ми беше прво страв пошто немам знаење и искуство, второ не имав соодветни гуми и трето ми беше премногу тешко, односно тежиштето беше се уште многу високо на мултистрадата. Меѓутоа цело време потајно во себе си викав еден ден ќе дојде ситуација, ќе си го остварам тој сон, ќе почнам да го остварувам тој сон и нормално кога нешто посакувате доволно, ако си направите план во животот може да го остварите. Реалноста, односно можноста да се го реализирам својот сон, стана некако многу поблиска кога пред 2-3 години за прв пат возев CF Moto. Возев CF Moto 800 MT на тест во Скопје. Имавме прилика да видиме едни од првите во Европа кои што го тестира и го возеа тој мотор. Ревјуто е на овој канал исто така и веројатно едно од најгледаните видеа, пошто беше меѓу првите видеа со 800 MT и покрај тоа што е на македонски јазик и многу малку луѓе веројатно разбираа што пишува таму, пошто Google не ни преведува автоматски од македонски јазик, но што е тука го возевме 800 MT и покрај тоа што не беше идеален мотор, беше изненадувачки добар. Изненадувачки добар за пред 3-4 години кинез кој што да има историја, има педигре, меѓутоа се уште се бореше да се докаже на пазарот. Извади уште една верзија, после тоа извади сега 800 X, MTX верзија и така натаму, меѓутоа CF Moto покажа дека се сериозни и дека знаат што прават на пазарот. Веројатно пресвртница во перцепцијата за CF Moto во на светско ниво беше токму овој модел на кој што ја сега. 450 MT. Никој можеби не го очекуваше, никој можеби не го посакуваше или бараше, меѓутоа CF Moto си ја имаа сработена домашната задача и лани го извадија моторот кој што беше веројатно, можеби малце пак повторно заради мојот алгоритам, меѓутоа најбараниот мотор на пазарот. Односно се бараше модел повеќе, се трудеа сите можни јутјубери и новинари да стигнат до еден за да може да го извозат и да направат некаков тип на ревју. Прво затоа што веројатно публиката го бараше, а второ затоа што сакаа да видат што стварно нуди овој мотор и толку многу ги воодушевува луѓето. Да, јас одлучив да купам CF Moto 450 MT, овој мотор на кој што сега седам, веќе имам скоро 1500 км поминати, 2-3 екскурзии офроуд, се уште сум далеку од комотен и далеку од тоа дека знам да возам офроуд, меѓутоа полека, но сигурно се обидувам да ги совладам тие техники. Ова лето ќе ми биде посветено токму на тоа. Затоа и најави втор канал, односно на англиски канал, каде што во теорија би требало да ги документирам моите обиди да научам да возам офроуд. Но,
Ова видео е за да објаснам зошто се одлучив да го купам токму овој мотор. Па да видиме поред. Има 3 причини. Причина број 1. Квалитетот со кој што овој бренд не воодушеви кога ја тестиравме MT800-ката. Значи, знаев дека не се зафркава, дека не се кинески брендови, нема кинески квалитет и покрај тоа што може да се најде некој детал тука и таму, нешто ситно, меѓутоа квалитетот со кој што беше изграден 800-ката MT, без никаков проблем ме стави во ситуација да размислувам за некој следен модел или за CF мото генерално. Зборев многу дека ќе гледаме многу од нив новитети, ќе гледаме многу добри модели, затоа што возевме серија на нивни модели, го следевме развојот, како што излегуваа со различни модели и токму тоа го направија CF мото со 450 и со сите своји модели. Значи понудија совршена комбинација на квалитет, функционалност и цена, односно за достапна цена. Сведоци сме дека изминатиот период цените на моторите, новите мотори, драстично многу се зголеми заради познати причини, но не дека и CF мото не ги дигна своите цени за нијанса, меѓутоа сепак остана под она што, да речеме, го нуди во тој ранг конкуренцијата од другите брендови. Број 2. За тој пакет на цена и квалитет, што се нуди како спремни, готови функционалности овој мотор. Изгледаше како да CF мото го земале списокот на сите оние плачки, барања, желби и така натаму, на сите адвенчер возачи и да едно по едно седнале да ги чекираат работите. Аха, да овие плачат за тоа, од овој мотор се задоволни од овој дел, од овој мотор се задоволни од овој дел. Направи една детална чек-листа и едно по едно си ги чекирале работите, кои што знаеле дека ќе бидат горлива точка, односно пресудна точка за да овој мотор биде прифатен како што веќе и беше прифатен. Зашто станува збор? Станува збор за лесно уклучување на ABS и traction control, затоа што доминантно овој мотор е направен за да вози офроуд. Па затоа и таа комбинација на уклучување и исклучување мора да биде едноставна, а не како кај Тенерето, односно старите верзии на Тенерето, каде што сите се жале на тој момент. Па треба да се влегува во мени, па треба да се клика, па да се долго да се прави, па не се зачува сетингот и така натаму. Втора работа, foldable, односно преклопливи менувач, педала за менувачот, за шифтерот, за гиршифтерот и педала за задна кочница. Мал детал, меѓутоа доволно битен затоа што ти заштедува пари. Значи, да седува пари од аспект дека не треба одма на сам старт да купуваш, нели, дополнителна опрема која што многу лесно на пад да удар може да биде жртва и да те, нели, чини повеќе. И покрај тоа што деловите овде не се толку многу скапи како кај другите модели, фабричките делови премувате. Следна опција, foldable mirrors, односно преклопливи ретровизори. Овој ретровизор оди на едната, оди на другата страна, затоа што кога возиме офроуд не ни требаат ретровизори, тие први страдаат кога ќе паднеме и затоа да плаќате дополнителни 100 евра за да купите некој double take или слични ретровизори, кога може по дефолт фабрички да ги понуди самиот производител. Трета работа, прилагодлива суспензија. Фабрички, покрај тоа што не е најидеалната суспензија, нормално за тие пари не може да биде најидеалната суспензија, меѓутоа ги нуди сите можни поддесување и напред и позади суспензијата. Мануелни се, треба да се замарате со клучеви или со штрафови, со кликови да броите тука, меѓутоа подобро тоа отколку ништо. Следна работа, вклучен држач за навигација и слично и покрај тоа што е ова тенка цевка и не може да се замени, односно јас не најдов опција како да ја заменам, па морав да купам друг држач за подебели нели држачи тука, но прилагодлив екран, односно ветробранско стакло, windshield, не знам како се викава. Да, мануелно, окей, прилично лесно и прилично едноставно. Колку и да е, функционира и добро заштитува во рамките на неговата големина и можности. TFT екран во боја. Не е претерано голем, не е мал. Сега веќе со последниот апдейт понуди и опција и mirroring да се направи на Google Maps и комплетно, нели, да може да го контролирате вашиот екран преку телефон. Четврта работа, апликација. Ако имаш T-Box, мојот мотор дојде со T-Box и покрај тоа што јас сакав да го нарачам со T-Box, T-Box е Telematics box, односно уред со кој што вие може преку апликација да се закачите на телефонот и да управувате со некој од основните апдејти. Значи не правиме муабет дека самиот телефон може да се закачи на екранот, односно на моторот. Тоа е достапно за сите, тоа е за connectivity, па може да се преземете да закачите кацига, па да отворите, нели, музика, телефонски повеќе слично. Зборувам за
за податоци за возење, зборувам за апдейт на софтверот на самиот мотор. Односно, во оваа ситуација беше последниот апдейт на самиот екран и на можностите на екранот, меѓутоа во минатото имаат стигнувано преку тој T-Box и преку таа апликација и апдейти на самиот ECU. Односно, кога ќе има некаков проблем или кога ќе има апдейт на мапата, кога ќе се добијат некои податоци, CF Moto без потреба да одите на сервис ви овозможува преку тој T-Box да направите апдейт на самиот софтвер на моторот. Досега не сум слушнал некој од другите поголеми брендови да го нуди тоа, секој пат се врзани нели да отидете на сервис, да ви направат официјален апдейт, да се завиде тоа и така натаму. Ова веројатно делумно мотивирано од слабата, се уште слабата развиена мрежа, дистрибутерска и сервисна мрежа, особено низ поголемите земји како Австралија, Америка, Велика Британија и така натаму, ги стави во позиција CF Moto да понудат нешто што можеби никој не го понудил на пазарот, меѓутоа е толку пријатно, толку комотно, толку добро да буквално поставува стандарди. Истиот тој T-Box нуди опција преку апликацијата да следиме каде се наоѓа моторот и добиеме нотификација за ако некој ни го движи, односно ни го мрда, ни го украде и така натаму. Нема потреба дополнителни уреди и скриени тагови, туку тој софтвер, таа кутија, всушност ги користи и се користи и да ги пренесе овие информации. Можеби нема никој да го купи тоа така едноставно, брзо како опција, меѓутоа кога е тука, супер е, нели? Пошто тоа заштедува дополнителни 100 кусур евра. Најмалци. И плюс годишна предплата. Но се тоа се само функции. Имал, немал, постар, понов мотор, се човек се навикнува. Мултистрадата моја имаше многу повеќе од ова, електроника и суспензија, што да врави. И се уште има, не сум ја продал мултистрадата, нема да ја продам, не се секрет. Меѓутоа, ова се работи на кој што човек се навикнува. Добро е кога ги има и да ги нема, помалку или повеќе, едно по едно ќе си најде човек решение. Клучната причина, на страна сите овие работи, кои што беа доволно добра мотивација за да јас одлучам да го купам овој мотор, заедно со цената, заедно со целиот пакет што доаѓа, всушност беше нешто сосема друго. Клучниот момент зошто се одлучив да го купам овој мотор е затоа што на сите ревјуа кои што ги гледав, отидов да го возам моторот, излегов да го провозам пола саат, 1 саат, излегов малци на земјен пат, возев и на асфалт. Клучниот момент зашто одлучив да купам овој мотор е затоа што ми влева самодоверба. Затоа што делува дека е претерано лесно да се управува. Сега, во споредба со она што до сега сум возел. Сум возел и ендуро мотор 250 Yamaha и тоа е неспоредливо, пошто е тотално друга класа, меѓутоа зборуваме за 200 кг мотор, кој што треба да можеш да го возиш на автопат и низ град и треба да можеш да го уживаш офроуд. Тука е клучниот момент. Отидов, извозев 2 пати офроуд, 2 дена, возев по 2, 3, 4 сати, вториот ден и повеќе, и можам да потврдам мојата предпоставка дека моторот ќе ми влева самодоверба како почетник, да можам да правам со него нешто што е надвор од мојата комфорт зона, нешто што веројатно на мултистрадата се уште не можам да се охрабрам да го правам, заради позицијата, заради тежината, заради стравот дека ќе ми падне цената, ќе биде различна што ќе ме кошта и така натаму. Овој мотор ми го овозможува тоа. Значи, заборавете на сите други фактори, заборавете на тоа дека е кинез, заборавете на фактот дека можеби крајната брзина не му е кузна колку голема. Заборавајте на фактот дека можеби не е доволно снажен за да тргнете цел свет да го вртите, иако врска нема, тоа е муавет. Заборавајте на моментот дека има една, друга, пета, шеста, седма опција која што се супер да ги имаш, ама не се неопходни. Главниот момент е довербата, односно само довербата што ја дава овој мотор. Верувајте ми, кога ќе застанете на него, кога ќе се фатите, кога ќе почнете да возите, едноставно клучен момент е дека ти дава слобода да правиш она што сакаш да правиш. Ти дава слобода да почнеш да се опушташ едно по едно да возиш офроуд. Да, во ред, јас можеби немам никакво искуство од претходно возење офроуд или многу мало. Можеби сум требал тоа да го правам многу порано. Меѓутоа, трендот светски, а јас сум жртва на тој тренд, е дека сега ние постарите во средовечна криза, всушност ќе се реоткриваме себе си, ќе идеме ќе го вртиме светот и ќе возиме офроуд и ќе се глупираме низ потоци и низ реки и така натаму да возиме. Немам идеја дека сега ќе потонувам во реки и дека со сила ќе поминувам некои работи само за да ги поминувам, за да си отворам авантура без нели некоја конкретна причина, меѓутоа сакам да возам на места каде што не сум бил. Сакам да истражувам предели каде што не сум отишол. Да,
Да, и понатаму ќе возам асфалт, и понатаму ќе возам класични тури, меѓутоа сакам да имам опции да отидам некаде и да се заглавам некаде во планина. Сакам да отидам некаде офроуд, да отидам да кампувам или нешто слично. Како втор мотор, како мотор кој што е значително поевтин за одржување, иако не претерано многу, сега пак е нов мотор и така натаму, овој мотор ми го дозволи тоа. И затоа јас ја донесов таа одлука. Знам дека во Македонија е тешко да се дојде до овој модел. Разговарав со дилерите и ми кажаа дека не можат се уште да го набават, затоа што веќе кажавме дека е исклучително многу баран и дека многу малце парчиња се доставени. Меѓутоа од лани има веќе неколку модели, годинава сигурен сум дека ќе има уште нови модели. Ако успеете, дојдете до шанса да го пробате, ако сте размислувате за да возите офроуд, ако сакате примерно да возите офроуд, не од време на време 5% од целото време, тогаш размислувајте за овој мотор. Не дека е лош за туринг, не дека не може да извозите и автопат и нели обичен би-роуд и така натаму. Може, нормално. Меѓутоа, главната намена на моторот му е да ви даде самодоверба да извозите офроуд. Ако треба нормално да прекрсите пат кој што е земја, кој што е асфалтен пат и да поминете некоја дистанца на асфалтен пат, нема да зажалите за тоа. Особено затоа што јас сега го ставив ова високо седиште, кое што според многумина, а бога ми и според мене, од она што успеав до сега да го извозам, е едно од најудобните седишта кои што сум ги пробал. Како и да е, немојте да носите одлука на база на што сум рекол јас. Немојте да носите одлука на база на некој ревју таму. Направете разумна одлука и размислете за што би го користеле моторот. Јас го купив овој мотор за да го направам да биде доминантно жртва на комотноста и лагодноста кога возам на асфалт, за да добијам самодоверба, за да научам да возам офроуд. Ако сакате нешто друго, размислете за друга опција. Знам дека моторов е интересен, знам дека сте изгледале еден куп ревјуа, можеби некој веќе го пробал да го вози, ама ако имате некои прашања, ако можам да ви одговорам, со задоволство пишете во коментар и ќе ви одговорам. Ако не, се гледаме до следното видео. Поздрав!